Зборуваме за 3 километри. Едноставна бројка. Зборуваме за, ако би требало државата да вложи, е 4000 евра еден бунар. Од тој еден бунар, кај што ние сме рицко-планинско неразвиено подрачје. Значи, рицко-планинско неразвиено. Што значи тоа? Дека ние имаме земја бескласна. За разлика од Пелагонија, кај што не му треба ни вода, и да сака вода има на 5 метра, овде нема. Не можеме ние да вложиме како поединци. Не можеме да вложиме. Ама од тие 4000 евра од државата, ние тројца, наместо да извадиме по 1,5 тон тутун, ние ќе извадиме по 3 тона тутун и ќе имаме ние 9 тона тутун. 9 тона тутун ние ќе произведиме. Значи, 9 тона, прво, јас нема да барам ништо од државата. Второ, децата мои нема да заминуваат надвор од државата. Трета работа, државата ќе чари на мене. Дури сум толку спремен и сите ќе бидат спремни, дури и да ги вратам тие пари, да ги плаќам на 10 години што ќе ми ги вложи државата, пак ќе бидам задоволен. Пак ќе бидам задоволен, само да можам да работам и да заработам. Не барам ништо од државата.